Европските лидери синоќа потврдија одлуката за почеток на преговорите со Македонија, што два дена предходно ја донесоа шефовите на дипломатиите на седницата на Советот за општи работи. Одлуката за пристапните преговори на Македонија и Албанија со ЕУ експресно на Твитер ја поздрави хрватскиот премиер Андреј Пленковиќ, кој пишува дека со тоа всушност е остварен еден од приоритетите на хрватското председателство, а покажува дека Унијата останува посветена на приоритетите и во тешките околности. Одлуката на европските лидери ја поздрави и Вашингтон. Државниот секретар Майк Помпео на Твитер порача дека САД остануваат партнер за време на целиот процес. Овој момент го чекавме повеќе од 15 години, одлуката е јасна и без дополнителни услови. Таа е потврда за спроведување на необходните реформи, но и на значајните компромиси што ги направивме во духот на европските вредности, изјави денеска председателот Пендаровски. Во престојниот период не очекува макотрпна работа. Ќе мораме да направиме длабока трансформација на нашето општество и да ги постигнеме стандардите потребни за членство. Денес упатив и писма на благодарност до лидерите на земјите членки на Европската Унија за искрената поддршка во континуитет. Зеленото светло за пристапните преговори е без конкретен датум кога тие би почнале, бидејќи тајмингот е врзан со периодот до кога Европската комисија ќе треба да ја финализира преговарачката рамка. Според прогнозите, меѓувладината конференција која означува формален почеток на преговорите би требало да се случи во јуни, а дека нема долго да се чека, веќе потврди и еврокомесарот Вархели. On our side, as commission, we will speed up our work and we will present very shortly the negotiating framework so that the actual negotiations can start very quickly. По одредување на датумот, преговорите ќе се водат по новата ревидирана методологија во која поглавјата се групирани во кластери. Сепак, чекорите на Еврокомисијата се врзани со развојот на ситуацијата со коронавирусот, што и сушност беше главна тема на телеконференцискиот состанок на Европскиот Совет вчера во Брисел, на кој сепак изостана консензусот за заедничкиот одговор на економската криза што и се заканува на Унијата во наредните месеци поради коронапандемијата.